Да, утре значи се упатуваме со авионски лет од Скопје преку Истанбул до Минерални води. Од Минерални води имаме организиран превоз до Терскол, до Азау Валеј, Азау долината и од таму започнува искачувањето на највисокиот врв во Европа, тоа е Елбрус, кој што е висок 5642 метри. Искачувањето го правам со групата која што бев на Килиманджаро, меѓутоа само изоставуваат двајца од групата, одиме четворица, одам јас со Лазо, со Кире и со Филип. Искачувањето планираме да трае околу 7-8 дена, во зависност од условите кои што нели ќе бидат временските услови на планината. Јас сум била на овој врв во 2017 година, го имам искачено од второбит. Се надевам дека, бидејќи одиме без водичи, јас ќе ја водам групата, се надевам дека со правилна аклиматизација и дека со добро време сите ќе го искачиме врвот и ќе ви испратиме слика од четворицата од највисокиот врв во Европа.